Svega je 18 časo, ti 32 minuti. Ja sledite emisijata Makedonski koreni od Sidne. So vašite domaćini Beti Trenovska i Jon Trenovski. Почитувани слушатели, Facebook пријатели, Facebook следбеници, во наредниве минути ќе говориме за новите притисоци, закани и ултиматуми кои бугарската влада ги упатува према Македонија. Одговори на прашањата кои ќе произлезат од овие теми ќе побараме од нашиот денешен гостин, како што ви најавивме, господин Сотир Костов, политички аналитичар, поранешен обвинител, граѓански активист, кого во овие моменти ќе пробам да го добијам во студиото на Македонски корени. Ево, за една секунда ќе ни се приклучи. Се надевам дека се е во ред, дека не слуша. Господине Костов, добро утро и добро дојдовте на Македонски корени. Добро утро од Македонија, добра вечер за вас во Австралија. Јони Бети ве поздравувам и сите македонци кои не слушаат, ни оние кои не слушаат, да сте ми живи и здрави. Повелете. Добро ви утро и од мене, господине Костов, ви благодариме што не удостоивте нас и нашите слушатели и гледачи да ни бидете и овој пат драг гостин. Господине Костов, после пауза од година дена, Мешовитата комисија на Бугарија и Македонија седнаа на заедничка маса. Дали разговорите во изминативе два дена се водеа со отворени карти и дали аргументите ги подкрепува со докази и факти, а не само со толкувања. Или пак продолжија да говорат како механички робот кој е управуван со далинско одразите на политичарите. Види, Веци, значи, се работи за политизација на македонската историја, ако сакате уште повеќе, за уништување, ретуширање и бришење на македонската историја. Во такови услови, нема никакви факти, или ви рекол, нема Ф од факти, нема А од аргументи, нема Д од докази. Се обидуваат ментално шугави политичари од Софија, вчера наводно заседаваа и одлучуваа за светите браќа од просветители, биле българи, што велат тие, а сите знаеме дека се словенски, ама потекнуваат од околината на Солун, каде што биле македонските племиња, и заедно со морално алипни историчари, што велите и вие на ремоут контрол, на далинско управување, ни дојдоа на гости во Македонија и да ни кажуваат како да ја пишуваме нашата историја. Епа, доста беше. Денеска ќе започнам со една многу голема мисла, а се вклопува и во името на вашето радио, од Александар Солженичин, човекот кој го помина пеколот на Гулагот, кој вели, за да уништеш еден народ, прво треба да му ги сечите корените. Вие сте доказ дека нема сечење на корените, вие сте доказ дека македонскиот збор, македонскиот јазик се слуша во етерот, ни цел свет, дека ние постоиме, екзистираме. И ги спомнавте Гане Тодоровски, господнате Гане Тодоровски и Анте Поповски, и би рекол, ајде со збор македонски и непокор македонски, да македонствуваме, што е нивна мисла, и само така ќе се одбраниме од вакви историчари, неисторичари и лакоми политичари на 21. век, кои немат поима што е хуманизам, што е историја, што е Европска Унија, ама еве, им паднала лажицата во медот, пред нас влегува во Европска Унија и сега ќе не условуват. Да се вратам на прашањето. Два дена има молк, два дена поставуваат за нас се уште непознати ултиматуми, само кажа на вториот ден дека наводно имало нови предлози за кои не постигнале согласност. Епа, редно беше Јони Бети и нашите историчари да покажат дека се македонци, инаку немам големо мислење за членовите на Мешовитата комисија од страна на Македонија, да бев на нивно место, многу одамна ќе си даде оставка и немаше да преговарам за нешто што не се преговара. Значи, да повторам, за македонската историја која е пишувана со крв и солзи на македонските мајки и крв на македонските синови, нема договор со соседите бугарите, поточно со велико бугарската политика која од секој пат била експанзионистичка. Од секој пат била. Не, да тие имаат факти и аргументи, тие ќе држат пресконференции, тие ќе ги покажуваат документите. Видите, ви кажа, они уценуваат со тоа што во тоа време, кога наши луѓе
или емигрирале, или се запишувале во училиштата во Софија, во Солон или така натаму. Постојала таа пуста бугарска екзархија, таа ги водела тие црковни училишта или црковни општини, да речеме, што ги уништија нашите, и услов било да се пишеш бугарин ако сакаш, или да се образуваш, или од кога ќе станеш образован да бидеш учител. Тие тоа го кажуваат како подписи, ако сакате за Гоце Делчев, ако сакате за нашите преродбеници, ако сакате за нашето историско око Мисилков, и да не ги сите споменувам. Но, кога ќе го земите делото, една од мислите на Гоце Делчев, на нашиот апостол, како што вие рековте, на македонската мисла, на револуционерна идеја, револуционерно дело и на целиот македонизам низ вековите, е, не слушајте само по зборовите што ги кажуваме, туку ценете не по делата. Да. Ние водиме битка за Македонија и Македонија ќе се ослободи само од своите луѓе македонци. Не можат и број бугари, грци, срби да ја ослободат Македонија. Е, кај се молам тука Гоце Делчев е бугарин. Ајде да резонираме. Како може еден бугарин ова да го збори? Еве уште еден доказ. Пред некој ден имавме празник, чествувавме 11 октомври и по не знам кој пат се кажа, се истакна дека партизанскиот одред со име Гоце Делчев ја отпочнел НОБ револуцијата во Прилеп со нападот на участокот, затворот, полициската станица и така натаму. Ако бугарите биле ослободители на Македонија, и ако Гоце Делчев е бугарин, е па како може да ставаме име самите бугари да стават име на партизански одред и да ги нападјат своите луѓе, да ги нападјат полициските станици, затворите и да не, господа македонци, драги мои македонци, треба да знаеме дека тие беа окупатори, дека тие дојдоа и ја окупираа во договор, нивниот цар Борис во договор со Хитлер ја окупираа Македонија, тројна окупација, италијаните, германците и бугарите, и тие ќе останат окупатори. Може да разговараме за добрососедство, бидејќи некој работи може би треба да ги оставиме на минатото, но кога ќе дојдат чесно, ќе ни се извинат за делата што ги направија, за децата во Ваташа што ги стрелаа, за мучето што го стрелаа, за сите зверства што ги направија по казаматите и затворите бугарски во Македонија, кога ние ќе им простиме, а треба да им простиме, значи ние сме христијани, ние сме луѓе кои треба да знаеме што е прочка, е тогаш можеме да седниме добро соседство да градиме. Никако заедничка историја. Можеме да се договориме некои светли датуми од македонската, балканската, европската и светската историја. Заедно е да ги послугуваме. Заедничка историја? Ма ајде ви се молам, од каде? Па ние имаме поделена историја, Бети и Јон. Па нас 1913 година не поделија. Ние од тогаш имаме поделена историја. Каде ни е Егејска, Беломорска Македонија, каде ни е Пиринска, еве Вардарска, успеавме држава да направиме. Е па ајде вака да кажам јас. Ајде прво да се обединиме ние внатре во македонската историја, па ајде тогаш да се обединуваме со другите истории. Се додека македонското откриво е поделено, пазите, не е ова шовинизам, не е ова национализам. Ја кажуваме вистината што ни се случи на 1913 година. Кога ние ќе се обединиме, а еве ја и вака велам. Ја и затоа сум за ЕУ, не сум за НАТО, бидејќи НАТО е тоа се луѓе кои стварат војни, кои уништуваат цивилизации. Војни профитери. Војни, браво, браво, Јон, војни профитери и така натам. Ама, ЕУ, окей, татковците. Ама јас сум за ЕУ на татковците на Европската Унија. Значи, за Шуман, за Дегаспарис и да не ги набројувам, Аденауер и така натаму, кои велеа обединување на народите на еднакна основа, а не беше обединување на државите и во три различни коша не ставаат. И секој пат ние од Балканот ќе бидеме во казан од балкански. Никој пат нема да имаме рамноправност со германците, французите, мада и сега веќе италијаните и шпанците се во втората лига. Бундеслига се знае кој се само Челикот и железото, како беше Јагленот и железото, да. Берлин и Париз. Така да, се враќам на ова и завршувам со првото прашање. Не понудија ништо, понудија нови ултиматуми. Еве ги пофалувам за прв пат нашите луѓе не прифазили нашите историчари, пазите за прв пат е тоа, и се надевам на подобри денови, иако македонец од горно дигната глава само треба да рече, вакви преговори со ултиматум во позадина кај што ни се взимаат и просветители и оно, нема што да разговарам и да ги прекинат
Во последниве десетина дена Бугарија ги засили своите напади врз Македонија, а комбинира со меморандумот кој го испатија до Европската комисија, но и со изгласувањето документот во Бугарското собрание, со кој Бугарија го негира нашето постојање, нашиот јазик, нашата државност и се што е македонско. Пред некој ден група интелектуалци и историчари подпиша еден документ, барање со кој го осудија однесувањето на бугарскиот државен врв во однос на нашето постојање и нашиот идентитет и јазик. Дали ставовите на делот бугарските историчари кои го подпишаа документ е вистинска осуда или пак млака вода? Дали ваквите осуди ќе го променат курсот на владата на Борисов или бугарите пак ќе продолжат со притисоци со цел за остварување на Санстефанскиот сон, не пропуштајќи ја шансата што им ја даде Заев со подпишувањето на договорот за добрососедство? Јон, круцијално прашање поставуваш, го делиш во два дела и ја вака ви рекол. Ја уште пред 2-3 недели излегов со една мисла дека македонството молчење заврши, дека ние на овој синдром на самоуништување однатре и на подчленување од страна кои сака да ни земат име, јазик, историја и се, одговараме со нагон на постоење. Еве сега гледам дека има свес и во соседна Бугарија, дека има еден определен квантум на интелект, на луѓе кои размислуваат со своја глава и кои се свесни дека во 21. век, ако ја имаме во глава повелбата на Обединети нации, член еден и сите други да не ги наведувам, и ставовите на Комисијата за меѓународни односи и правото меѓународно јус когенс, не треба да му се мешаат на соседот во внатрешните работи, да го преуредуваат по теркот од нивице, кога ни го сменија името, па сега они да ни менуваат и јазик, нација и народ, бидејќи тие велат, не постои македонски народ, не постои македонски јазик. Постои еден народ во две држави, Македонија и Бугарија. Јас на овие луѓе гледам добро. Мислам дека они се чесни кон нас. Тоа е таа интелектуална нишка што ја има во Бугарија, бидејќи тие се разликуваат, тие дават контра, и дават контра на, ја би рекол, шовинистичката и експензионистичка државна политика. Кон нив гледам како кон светло од крајот на тунелот. И мислам дека тие не блефираат, но дали ќе го сменат ставот на бугарско? Не, апсолутно не. Па чекате, луѓе. Па, ние не треба да видиме наивни кога се во прашање нашите соседи, особено бугарите и грците, источниот и јужниот сосед. Па видете, по ова не е од сега, по ова не е од договорот за добро соседство, кој е крајно срамен и не е реципрочен. Па луѓе, ова потекнува од 1870-72 година од бугарската екзархија. Па ова потекнува од врховизмот, што ни го уфрлија во нашата светла организација илинденска ВМРО. Па ова потекнува од за цело време од државната политика на Бугарија со исклучок на 2-3 години кога беше оној културен автономизам од времето на Живков, кога се знаеше дека има македонци во Бугарија, кога им беа дадено училиште, кога се отворија библиотеки на македонски за македонски книги и така натаму и така натаму. И треба да знаеме дека они стално, бидејќи они немат своја историја, луѓе. Ја во раци ја имам книгата Балканскиот мегаетником, тоа е една прекрасна книга, ќе се потрудам овде пред камера да ставам, не знам дали ќе може да ја видите. Подалеку, може да дали... чита повеќе. Подалеку држете, ќе се чита. Подалеку? Е, да. Така. Но. Тоа е од мојот пријател Димитар Мирчев книга, за жал тој не напушти пред 2 години, ама ова е книга, злато книга за нас македонците, бидејќи на стотина страна ни кажува што треба да направиме, подхитно треба да си направиме државна и национална стратегија, ако сакате доктрина, за Македонија, за македонците, за македонскиот јазик, идентитет, култура, традиција и така намо. Зошто? Па затоа што вика ние сме обкружени со балкански хиени кои имаат доктрини сите не својатат и ги број. И сега да не читам, јас сум познат по тоа, не сакам многу да читам или да ја обично парафразирам, тој кажува: грците ја имаат мегали идејата, тоест нивната желба да станат втора Византија на 21-виот, на 20-тиот и на 21-виот век. Ако земеме како се шира тие од 1800
32 година наваму, ќе видиме дека тие се најекспанзионистичката нација на Балканот и во Европа. Со зазимање на Тесали, на Добруджи, на свашта, значи. Бугарија ја има својата доктрина уште од уставот на револуционерното бугарско собрание, исто така од 1869 година, па потоа прават модерна доктрина 1997 година и ја обновуваат таа доктрина 2007 и 2008 година. Е, сите тие, не ги споменувам албанската и српската, сега не се актуелни. Во оваа книга се содржани до запетка, до точка, до секој збор тие доктрини. Страшни се, да ви кажам. Страшни се, се следуваат и едната и другата, и мегали идејата, и ова бугарската, се следуваат на тоа дека нема Македонија, дека нема македонски народ јазик, и сега, овие го взимаат името, и античка Македонија, а овие се останато што останува. Ние не смееме да сме наивни. Договорот е последица на немање на лидери македонски, патриоти, кои ние имаме анационални типови ја водат ова држава, премиери и председатели, и дозволија таков договор да направиме. И пазете што ни рекоа. Ни рекоа, прашањата се решени со Бугарија. Е, ако се решени, зошто ние сега имаме денес проблем, јас те прашувам. Така да, прашањата не се решени, со ваква државна политика која сака да земи цела една територија, народ, јазик и идентитет, никад нема да видат решени, на рамноправна основа. Ако седниме да разговараме со нив, могуче е нешто да разјасниме. А ако вака не оценува за Европа, па не ни треба ни Европа, не ни треба ни НАТО, да си ја гледаме ние нашата Македонија од причина што само тоа го имаме. Само тоа го имаме. Така да, јас на овие луѓе, и он уште еднаш повторувам, гледам благонаклоно, гледам дека тоа се интелектуалци, експерти, историчари, лингвисти, кои размислуваат со своја глава и малку поинаку разликуваат од државната политика на Бугарија, која е анахрона, да не речам архаична за 21. век. Дали овие засилени екстремни барања од страна на Бугарија се последица која е произлегова од договорот за добрососедство или пак преспанскиот договор, особено членот 7, е вистинската причина за ваквите последици кои произлегуваат од договорот за добрососедство? Видите, они ги коабети, они ги користат, значи во 2008 година кога ја усвоија доктрината бугарите, во една точка пишува: треба да постигнеме договор со Грција, да се договориме на заеднички настап кон Македонија. Они тоа го направија. И напред одеше Грција, бидејќи подолго време актуелно беше и на прво место беше проблемот со името, начекаа гарнитура која е анационална, како што реков, го направија тој срамен договор во Нивице. По тој терк е направен и договор за добро соседство. Но, верувајте ми, проучував долги години, се дружев со историчари и сега се дружам, да не ги споменувам сите, немаме доволно време. Тие нивните аспирации потекнуваат од нивните доктрини. Значи, договорите овие два, едниот за добрососедство, другиот за промена на името, се последица. И сега они мислат дека не врзале во крпче, дека не имаат и сега ќе биде се они што ќе речат. Не, да бидам искрен, молчењето веќе прекина. Македонскиот народ не молчи. Се јавија нашите историчари. Голем број, 50-ина. Тоа се историчари воспитувани од првата генерација историчари после НОБ. Тие многу добро знаат која е македонската историја и им кажаа на членовите во Мешовитата комисија што да прават, што да не прават, и ради тоа тие сега не постигнаа договор. Инаку, ова потекнува, како што реков, од шовиништичката и експанзионистичка доктрина на Бугарија кон Македонија. Еве ќе ви ја парафразирам во три става. Значи, не постои народ македонски, не постои македонски јазик. Постои еден народ во две држави. Потоа тие велат, значи, бугарската политика треба да се дружи да направи ребугаризација на македонската свес,
да ги освестат македонците дека биле некој пат бугари и да им ја втурнат свеста на нас македонците, види богати која, кој безобразлук. Ами шо правиме со Мисирков, ами шо правиме со Пулевски, со Джинот и сите да не ги наведувам. Па нашите преродбеници за што се бореа? Па луѓе, македонската свест нам ни е од нив. Мене да бидам искрен, мене ми потекнуло од античка Македонија. Ја не се срамам да зборувам за најголемата империја македонска. Филип таткото, Александар синот. Па средновековна Македонија. Па Самуилово царство. Па просветители. Еве, све словенски, ама од Македонија, од Солун потекнуват. Солун никој пат не бил бугарски. Не. Еве, од 913 година. И најпаде биле македонски просветители. Па прераснаа македонски. Браво, браво. Еве ги македонските корени, убаво ги кажуваш. Е, значи, не можат они нас да не вратат со векови наназад. И сега викат вака, они викат, вториот став им е, да придобијат, и ова е најопасниот, што поголем број македонци за бугарско државјанство и приопштување кон бугарската нација. Еве ги тие 90.000 што они велат дека ги има македонци со бугарски пасош. Вред. Ама тоа знаете што е? Тоа е социјала. Тие ниту се во Бугарија, најголем дел, ниту се во Македонија, тие се... Заминаа во Европа, од економски причини. Тие заминаа, како се беше тоа, трбухом за крухом, што велат нашите северни соседи. Тие отидоа затоа што на Балканот тешко се живее, ама се празни и Бугарија, 2 милиона им се иселени, а Европска Унија се тие. Значи, опасна е нивната доктрина и нивната стратегија. Добар дел од неа вметна во договорот за добрососедство и сега не уценуваат. Во Европска Унија со уцени не се оди. И мене ме радува за прв пат, иако ја не верувам на Вавилонската Ороспија и на Брисел, но за прв пат има тонови, ги опоменуваат бугарите да га претеруваат. За мене се недоволни, треба да ги сузбијат, да им кажат, чекај бе, шо сакате бе, ар го здробивте тој народ, таа држава бе. Срамота е што се прави. Но, како така им дават до знаење дека ова работа, се надевам дека овој пат нема да помине. Но, не сум ја голем оптимист. Ја сакам да се случи тоа, познавајќи ги, видете ви кажам. По баба од мајка Анастасија ми кажувала, ако сум бил дете во Кавадарци, која ме чувала, дека бегале од бугарите, им го запалиле селото Радња, два пати во НОБ. Ба ја не можам од свеста да го избришам тоа, јон. Значи, така, бугарите... Во меморијата ја сам пишено веќе. Просветител, мене мојата баба ми изчува. И она ми има кажувано, чедо внуче бегавме од бугарите. И како ја сега тоа да подпишем, ео, ја не сум државник, не сум политичар, ја сум аналитичар, ами им ги отварам очите и им влегувам во рациото, во мозокот на нашите политичари да се срамат. Како да заборавиме дека не палеле, прачкусувале, силувале наши жени и така натаму, и сега они ки ни кажуват кои сме ние. Ни случајно, преродбениците ни кажале кои сме ние. Ни создале свест која има нишка од најголемата империја во историјата. Нема таа македонска. Луѓе, не постоела Грција. Постоеле Елини, поточно, Полиси, Атина, Спарта, Теба и така натаму. Кога постоеле македонци, бугарите, ајде да не кажам кај биле. Не постоеле бугарите. Бугарите дошле таму седмиот век кога дошле. Не сакам се бавам сега со нивната историја. Мене ми е интересна нашата историја. И сега отеднаш ги снимало античките македонци, ајде сите се Словени. Не. Словените дошле за плакатите. Ни случајно. Од секој... Ово значи Словени... тука, ако дошле за Карпатите. Каде исчезна народ? Да си жив, Јон. Ама и мињата им ги менували, стварно, тоа те венетиите, вакви, онакви. Од секој пат сме били ние тука. И едно да те прашам, Јон. Јон, Србите направија држава. Зошто не го зедува името Македонија? Срби, серви, вакви, онакви. Румуните направија држава. Сега ќе испомнам сите пропаганди. Направија. Зошто се Румунија, не се Македонија? Бугарите направија држава. Зошто зедоа име Бугарија, зошто не зедоа име Македонија? Македонија. Грците и албанците. Значи, тоа се бивши лири, тракийци и така натаму. Само ние сме си го земали името од секој пат. Ние никој пат не сме имале поинакво име. Територија. Така, се пренесувало од генерација на генерација. Тоа е нормално. Така, да си жив и здрав. Па види, таа традиција, па можеби ја и не сум те прашал никој пат. Можеби ти и затоа
меѓу другото си го ставил името на твоето, тоест на вашето. Токму така, а ние имаме уште една програма која што се вика Македонска лоза. Значи, имаме Македонска лоза во среда, а во саботите македонски корен. Јас сум господине... полој на тиквешанец по мајка, па убава Македонска лоза, браво. Господине Костов, верувам дека времето не тепа помалку во последно прашање. Не, знам, знам, јако ќе се претерувам. Во следно прашање не верувам дека... Не, не, во останало прашање верувам дека многу ќе се задржите. Дали всушност Бугарија со овие барања и секојдневни уцени сака да каже дека не е задоволна од договорот кој што го подпиша, бидејќи сега на во Министерството за надворешни работи имаме од албанскиот политички блок и ја користа таа прилика и мислат дека со тоа ќе успеат да го остварат тој Сан Стефански сон, бидејќи имаме, како што реков, не македонец во Министерството за надворешни работи? Биди, еве ќе ви покажам нешто друго, ака еве ја, книгачката за Сан Стефанскиот договор, и имаш право, мислам гледате, а вака, оваа книга имам од 63-та година, да ви кажам. Вака се ја. Точно е. Тој сон сега се повампируват. Значи, сега му е мајката Заев Велече пред 3-4 години, се сеќавате ли? Ама види да ти кажам, не може тоа. А без разлика што е албанец, не знам дали добро го слушавте, ја немам некој многу големо висење за овој министров наш, без разлика што е албанец, ја не ги делам така луѓето, ама... Не, јас не ги делам, и ние не ги делиме, не, тоа, тоа е ситуација, тоа е тоа, од албанскиот политички блок и албанец. Дали се сеќаваш, дали се сеќаваш у Софија пред некој ден, он што им одговори? Им рече, им ја кажа правото на самоопределување, Обединетите нации и повелбата. И затоа неговата мисија е неуспешна. Ја се плашам друго јон, да не е случајно нешто позад камерите да го тоа е тоа. Тоа е тоа. Видите, тоа не го знаеме. Тоа ќе го видиме кога ќе дојде. Се гледа, оддалеку се гледа, господине Зајев. Така, да иде во Буга. Инаку, Османи за мене, појавно, она што видовме, ја заврши работата, не им дозволи да го понижат, дури они се осеќа, дури овој Борисев Шамош, овелеше, ќе било најголем грев. Па гревот е направен, бе, јон. Пред три години го направија гревот, кога го направија тој договор. Тие се Божи грешници, поточно, тие се безбожници. И се он ќе ни кажува, нас грев ќе сме направили, ако не сме се договориле. Не, види, ја сепак сум оптимист, сега ќе ви кажам. Се заговара овие денови дека наводно ќе има нов договор, дека вчера на маса и завчера е ставено ново договарање и тоа пази по теркот на нивице, промена на устав така натаму. Види, јон, па доста беше, бе, јон, бе. Абе, доста ни се Верса и Берлин и Букурешти, и Сан Стефанос и Париз и Нивици. Па не отепаа од тие договори. Ма секој пат губиме, кога ни се права таа, дали е рамковен, дали е времена спогодба со грците, дали не знам што е, ние губиме. Ние не смееме веќе, кога е во прашање Македонија, со никого ништо да договараме, сем што сме тргнале во Европска Унија со Брисел да договараме дали стандардите поставени ги исполнуваме и етапно како ги исполнуваме додиме. Иако ја не сум за безалтернатива, ама еве таква државна политика имаме. Па многу поголемо е евроазиското обединување, бе, јонбе. Абе, тамо е, тоа е чудо. Па ја ви тврдам, нација, народ, држава, на 21-виот век е Кина. Не напаја за русофилство, за лова, она. Ја зборувам слободно и за Русија, иако никад не ни помогнала историски. Ама зошто? Зошто само да гледаме во една страна? Па не ни гледаме дека Америка се распаѓа, тоа за таа западна демократија, еј, во 21 век прае пара воени формации за да си афроамериканците да се заштитат, државата не ги штити. Тие луѓе нам демократија ќе ни продаваат. Не, благодарам. Господин Костов, да не да рекуваме во други теми, да се завршим што две прашања, а немаме многу време. Ајде, дали Заев со неговата неодамнешна изјава дека македонските граѓани треба да се подготвени за она што следи, а тоа е дека Бугарија може да стави вето и со тоа нема да започнат преговорите за членство во Европската Унија, се посвестува дека е изигран или тоа е само предвреме амортизирање на обвинувањата кои ќе следат после евентуалното вето и покрај тоа што Заев со договорот за добрососедство веќе се откажа од
македонската историја и дел од историските личности? Сакам веднаш едно да расчистиме. Кога е во прашање Заев, не му верувам. Имам направено листа и мислам дека до година ќе објавам книгата, пошто една книга Лаги во политиката 2004 има објавена, сега малку ќе ја обновам за оваа генерација политичари македонски. До сега 121 лага му имам напишено на Заев. Верувале или не? Ова е во рубрика верувале или не? Сте пропуштили многу. Могуќе, ама не, одам на сигурни изјави само. Да, прифаќам критика ја, браво. Значи, кога е во прашање Заев, кој се колнеше во своите деца, во родителите, и да не споменувам понатаму, дека нема да чачка во устав, нема да менува име, направи спротивното. Заев и се е можно. Или си создава алиби со ова изјава, или пак не подготвува дека ќе има, не дај Боже, коперникански пресврт во неговото одење во Софија. Бидејќи тој секој пат ќе отиде во друга држава, ќе ја направи белјата, ќе се врати и некој друг ќе ни сообщи, овој пат треба да виде тоа баче Борис, ама мислам нема да има таа среќа тоа да ни го направи и затоа таква изјава дава. Значи, немаме доверба, историчарите се дигнаа кај нас, лингвистите се дигнаа, им напишаа убави писма, не подржаа хрватите, не подржаа Фридман, Америка, Полска, Словачка, од секаде каде што е многу јака македонистиката. А пазете еден Фридман шо вика, абре луѓе, опростете, пријате, ме ништите како човек. Сваѓаш? Да. Ало? Да, тука сте цело, тука сте се пишаме. Значи, странци зборуваат дека Македонија постои, тоа е и од Америка. Зборуваат дека постои Македонија назик, јазик, нација, идентитет. Не се плашиме, ќе обстоиме, ама знаете како, јас сум во Македонија и чувствувам дека полека стравот од тепањето на тие митинзите е поминат и народот полека чека, му зоврива, социјала, ковид. Мислам дека тешко на овие политичари, ако се обидат уште еднаш да не издадат. Господине Костов, 5 минути после 19 часот, тука некаде може би ќе го привршуваме, но за крај на денешниот разговор сакаме да пренесеме една информација која што ја добивме, ама се уште не ни е потврдена, е поврзана со денешниве теми кои што ги начнавме и ги разговаравме. И од оваа информација која ќе ја пренесеме, ќе произлезе неколку прашања, едно или две, се работи за тоа дека Заев веќе имал дадено ветување, поточно тој лично, потпишал некои тајни анекси во договорот за добрососедство, кои сега, преко овие притисаци, се обидуваат да ги обелоденат. Дали вие имате некои информации за ова, потврдени, или пак се во домена на спекулациите, ќе ги прифати ли Заев на новите ултиматуми и дали конечно ќе ја доразпродаде македонската историја и личности? Ќе го изгубиме ли идентитет? Тот јазикот, апостолот Гоце Делчев и македонските и сесловенски просветители, светите баќа Кирил Методи, или пак очекувате дека Заев овој пат ќе собере храброст и ќе каже не, оставајќи ги бугарите да го остават ветото? Видете, се шушка, ама се е тоа на ниво на спекулации. Сенсот ми кажува дека сега за сега чувството, значи, нема анекси. Бугарите тоа што го предложиле, тоа се тие фамозни анекси, еве, да бидеме сега малку и реални, не прифатиле нашиве. Но јас едно ќе ви кажам. Верувајте ми, би сакал да можете и вие тоа да го почувствате оде во Македонија. Работите во Македонија се менуваат на позитивно малку, кога е во прашање народот, кога е во прашање одбрана на историјата, на јазикот. Искуството горшливо со името, нема да ни се повтори, од причина што чувствуваме дека веќе немаме ништо повеќе за распродажба. Верувајте ми, не сум само јас. Значи, водам една организација Македонски непокор, членувам во Македонски манифест, и да не ги споменувам сите, обединети сме. Ние вака велиме. Мила ни е ЕУ. Ајде. Ама! Милион пати ни е помила Македонија, македонскиот народ, јазик македонски, идентитет. Гоце Делчев, сите револуционери со него, пред него и после него, преродбениците. Не ги даваме, не се откажуваме и овој пат нема да дозволиме некој да тргува и да се договара
со нив. Нема веќе ни црвени линии, ни ништо, постои, постоел македонизам. Затоа Анте и Гане веле, ајде да македонствуваме. Преска, и вие ги споменавте, и јас. Е, па да знаете, македонствувањето е отпочнато, политичарите се свесни за тоа, тие живеат македонците во Македонија, и затоа имаме ретерирање и од Пендаровски, ако приметивте, и од Заев. Времето е најголемиот пријател и непријател на човекот, но е најголемиот судија. Времето пред нас ќе покаже дали ни спремаат уште едно издајство или не. Но да не заборавиме дека издајствата, историјата секој пат ги казнувала, а најповеќе револуционерната македонска организација на чело со Гоце Делчев, бидејќи тие се создаватели на првиот судски систем, кој потоа се потврдува со Асном и во новата република од 44-та година наваму. Нема да го заборавиме, ако се случи тоа, лично мислам дека нема да се случи. Така, ви благодариме што одвоивте време и овој пат и бевте дел и од оваа емисија на Македонски корени, господине Костов. Многу ни се кратки минутите за дискусија. Да ви посакаме се најдобро, чувајте се, пријатно до слушање и довидување во некоја друга прилика овде на Македонски корени. Пријатно довидување, да сте ми живи и здрави, чувајте се и мислам додека ние живееме нашите потомци и додека го имаме сеќавањето за нашите предци, Македонија и се што е македонско живее и ќе живее до вечност. Токму така, ако ги понатака го пренесуваме аманетот, што ни е наш оставен како аманет да го пренесуваме, Македонија и македонските корени никогаш нема да загубат. До слушање. Пријатно. Довидување.